Утре и задутре Штипскиот универзитет ќе биде домаќин на првиот конгрес на студенти по општа медицина. Целта на конгресот ќе ни биде да студентите презентираат постер и орални презентации со кои што тие ќе стекнат искуство за научно-истражувачка работа во иднина. Исто така ќе имаме и пленарни предавања од еминентни професори и од нашиот факултет, но и од странство. Во склоп на конгресот на повеќе локации во Штип ќе бидат поставени пунктови за контролни здравствени прегледи. Ова е јавен повик до сите граѓани на општина Штип да ги посетат нашите пунктови на плоштад Слобода, супермаркет Туш, градски пазар, трговски центар, кај Намата исто така и овде тоа ќе биде една можност да си го проверат своето здравје со тоа што ние ќе мериме крвен притисок и шеќер во крвта. Учеството на конгресот е слободно за сите студенти на медицина и млади лекари од земјава и околните држави.